Dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lantire. Во денешната емисија Задоволство ние ще имаме можност да промовираме, да ја промовираме првата книга на нашата денешна гостинка, на Марина Трајковска, и тоа со наслов Совршен хаос. Верувам дека многумина од вас кои што се љубители токму на пишаниот збор, едвај ќе чекаат да не прашаат секако каде ќе може да ја најдат самата книга. Марина, пред се добре дојде токму во ритамот на градот, повторно ќе напоменам на наше задоволство. Ете какво е чувството да се гостин токму во нашата емисија. Благодарам Нида, благодарам на поканата и поздрав за сите гледачи. Книгата е со наслов Совршен хаос. Ете да проговориме малку повеќе за истата, нели промоцијата беше токму неодамна во нашиот град. Точно така, на 23 декември во хотелот Капри се одржа промоцијата на книгата Совршен хаос, а и официјално се отвори организацијата Лушија Битола, на моје огромно задоволство. На огромно задоволство е исто така и издавањето на оваа книга конечно после 10 години собирање на искуство, информации, предизвици и еве конечно се најдемо на нашите раце. Токму главниот лик во самата книга е жена, која што нели токму кажуваш дека поминува низ многу предизвици, но и низ многу земји, па ете која е главната хероина и зашто поточно се работи во книгата? Во книгата се работи за еден збир на искуства, за еден збир на предизвици со кој што се соочува секоја жена. Земајќи го во предвид моето функционирање во три општества, во балканското, во западноевропското и во арапското, ги собрав сите тие собствени искуства, искуства на други луѓе, на други жени, и успеав да ги преточам во животот на хероината, која што мислам дека најдобро сликува со какви предизвици се соочува жената во различните општества. Така, па ете да напоменеме, да направиме една мала паралела, каде жената најтешко денес може да функционира самостојно? Секое општество си има свои стандарди, каде што жената си наоѓа некоја позиција. Мислам дека во секое општество жената се соочува со слични предизвици, меѓутоа во одредени општества жената има поголеми слободи, а во други пак има многу помалку слободи. Мене ми беше многу важно некако да ја најдам таа средина на нашата жена, на балканската жена, која што е токму на средината помеѓу жената во арапското општество и жената во западноевропското општество. Верувам дека сега уште повеќе ги заинтересиравме токму нашите гледачи да земат и да ја прочитаат самата книга. Зошто чекавме 10 години? Бидејќи излегувањето од комфортната зона е еден многу важен сегмент од животот на секоја личност. 10 години чекавме бидејќи она што сега го почувствував е токму дека оваа книга е потреба во ова општество, бидејќи оваа книга ја гледам како прирачник за секој млад човек. За секој млад човек кој што се плаши да направи чекор, да излезе од комфортната зона и да донесе важна одлука. Значи, во оваа книга не зборуваме значи, само за позицијата на жената, туку за донесувањето на важните одлуки. Каде сме, помеѓу разумот и срцето, како да знаеме дека една одлука е вистинската одлука и како да не се плашеме да излеземе од комфортната зона. Бидејќи секогаш постои оној пат да се вратиме назад. Меѓутоа, доколку не го почнеме тој пат, тогаш никогаш нема да знаеме како. Прекрасна порака токму за нашите гледачи. Марина, да напоменеме, излезе токму таа комфорна зона, т.е. излезе малку надвор од Македонија, уште на своја 18 годишна возраст. Колку ти беше тешко или ете од друга страна лесно да се соочиш токму со тие предизвици кои што ги носи нели светот и живењето надвор од Македонија? Јас секогаш велам дека големите одлуки секогаш налагаат големи жртви. Колкави ќе бидат тие жртви и кои ќе бидат зависи најмногу од нас. Моето излегување надвор исто така со себе понесе некои жртви, кои што за моја среќа денес ми овозможија еден живот благороден, како што имам сега, и сите солзи се заборавени некаде таму, во минатото. Не е лесно да се направи чекор. Меѓутоа, најбитно од се е да се има поддршката. Поддршката на близките не е само тапкањето по рамо, туку поддршката од близките е придружувањето и тогаш кога вашите чекори изгледаат како најголема лудост. Токму нели кога сме кај поддршката, самата книга е посветена на семејството на Марина, значи пред се на нејзините родители Стојан и Лефтерија и нејзиниот брат Благојче. Јас ќе морам да ја прочитам посветата затоа што е многу убава.
Ниједна битка немаше да ја добијам без љубовта, ниједна радост немаше да ми го стопли срцето без вашата поддршка. Убавината на овој луд свет што ја почувствував благодарение на вашата доверба е најголемиот дар што ја го подарив на душата. Колку ти значи ете поддршката токму што твоето семејство ти ја даде? Со оглед на тоа што доаѓам од доста традиционално македонско семејство, поддршката беше клучна. Значи, самиот тој чин на заминување беше многу тежок да се прифати за девојче на 18-19 годишна возраст. Меѓутоа, јас морам да ја кажам дека улогата на брат ми може би беше клучна во сета таа поддршка. Така да, семејството е од клучна улога, дефинитивно во сите големи чекори во животот. Ние споменавме самата организација која што нели имаше промоција токму на денот на промовирањето на книгата во Битола, меѓутоа организација која што постои подолги години надвор од нашата држава и е клучна токму за таа поддршка на младите луѓе. Точно така. Лушје Битола е дел од едно огромно меѓународно семејство што се нарекува Лушје, што функционира повеќе од 30 години во преку 20 земји. Лушје дојде во Македонија преку организацијата Инфофронт од Прилеп, меѓутоа на наше огромно задоволство, тим од многу ангажирани млади луѓе со години се обучуваше надвор од Македонија за денес да го сочинува тимот на Лушје Битола. Јас на огромно задоволство работам за Лушје Берлин како дел од проектен менеджмент. Таму и со нивната поддршка успеавме да отвориме Лушје Битола, кој што се надевам дека, не се надевам, сигурна сум дека ќе им помогне на младите тука да го видат светот и на друга перспектива и да бидат мотивирани во своите чекори. И ние сме сигурни дека токму ова организација ќе помогне и на други млади. Разговаравме и пред самото интервју какви беа реакциите кога излезе самата книга, затоа што пред се кажуваш дека ти немаш влакна на јазикот токму во самата книга и го пишуваш она што искрено ти доаѓа токму од срце. Точно така, она што го гледам, она што е чистата вистина и она што сум го доживеала јас или пак некои мои блиски во изминативе 10 години. Не сакав да ја искомерцијализирам книгата без да ја почувствувам реакцијата. И затоа ова интервју го правиме дури сега. Искрено не очекував таква реакција, посебно од постарата генерација, да се разбереме. Значи, во книгата има многу специфични моменти, има тешки моменти, особено за оние луѓе кои што се близки до мене, сето тоа да го перципираат многу субјективно. Меѓутоа, изненадена сум посебно од реакцијата на оние повозразни кои што ми велат дека книгата ги натерала да помислат како тоа со своите деца постапуваат и колку влијаат врз еднината на своите деца. А исто така, реакцијата на младите беше дека многу поинаку размислуваат за некои концепти од како ја прочитали книгата, така што тоа мене ми е доволна мотивација за да излезат и втората и третата книга. Ете ги напоменавме, нели, токму и втората и третата книга, кога да ги очекуваме и може ли да напоменеме барем дел од тематиката која што ќе биде обработена во истите? Да, продолжуваме со истата тематика, со предизвиците, со огромни проблеми, со огромни решенија на проблемите и сето тоа продолжува понатаму. Продолжуваат исто така описите на останатите земји кои што сум ги посетила, исто така приказни од локалното население, таму со кое што сум дошла во допир. Книгите треба да излезат наскоро, значи втората книга би требало да излезе некаде до јуни, третата здравје Боже понатаму. Значи најбитно е што веќе се во процес и веќе се работат на моја огромно задоволство. Јас едноставно ќе поканам Марина и понатаму секако да ги промовираме токму нејзините книги во ритмот на градот, токму на Тера телевизија, затоа што е големо задоволството кога можеме да разговараме и да пренесеме прекрасни искуства, а во исто време да пренесеме една прекрасна порака, да не се нели затвараме токму во тие комфорни зони, бидејќи ако нешто сакаме да постигнеме, сето тоа е надвор токму од тие комфорни зони. Марина, честитки за оваа прва книга, знам дека и понатаму ќе се дружиме. Знам дека си постојано во трка со времето затоа што постојано и патуваш, така што уште е поголемо задоволството што ја прифати поканата токму да бидеш наш гост. Благодарам. Благодарам и вас.